Демократската унија за интеграција продолжува со нападите кон ВМРО-ДПМН. Кандидатот за председател кој испадна од трката Бујар Османи го обвини Христијан Мицкоски за шовинизам и национализам. Кампањата на најголемата опозициска партија ги вратила сеќавањата на албанците за понижувањата и омаловажувањата во минатото. Господинот Мицкоски последните неколку дена успеа да врати едно сеќавање кај албанците за 100-годишното робство, омаловажување, подчинување во кај секој албанец, кај секој албанк, во секој албанско семејство, да иритира нерв кој што мислевме дека е длабоко сокриен, да врати едно сеќавање од времето на Југославија. Интересно е тоа што Османи пласира вакви обвинувања кога неговиот лидер Али Ахмети беше тој што скандираше УЧК и ги врати сеќавањата на македонците од пред 23 години. Тој го правдаше шефот со девизата «Национализмот раѓа нов национализам». УЧК! На Бујар Османи му смета и слоганот «Твоја Македонија». Бил шовинистички и ги исклучувал сите други заедници. Иако Христијан Мицкоски во повеќе наврати, порача дека е потребно се државно обединување, испраќајќи повик до сите етнички заедници. Да повикате државата да биде повторно твоја, алудирајќи дека фактот што еве има еден министер за надворешни работи албанец, државата не била нивна, туку била на албанците, е најсрамниот и најшовинистичкиот повик кој што може да се представи во една мултиетничка држава. Македонци, албанци, турци, роми, срби, власи и бошњаци, ова е ваша земја, заедничка земја. Време е да си ја вратите во ваши раце и да испишеме заедно една нова историја со која што сите заедно ќе се гордееме. Инаку, Османи не откри дали на своите поддржувачи ќе им препорача да ги дадат гласовите за Стево Пендаровски во вториот круг. За следните чекори ќе одлучуваат на ниво на коалиција.